Добро утро, почитувани гледачи. Ви посакувам добро дојде во денешното ново издание на емисијата Фактор Здравје. Темата ова утро е живот со пейсмейкер, односно на што треба да внимавате доколку имате вградено пейсмейкер. На оваа тема разговараме со доктор Антонио Антовски, специјалист кардиолог, раководител на одделението за кардиологија во градската општа болница 8 септември. Добро утро, доктор Антонио, и добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Ја завршуваме полека годинава 2023-та. Само уште неколку дена, можеме ли да направиме како една ретроспектива во поглед на кардиоваскуларното здравје или заболувањата кои што се јавуваат кај луѓето, па и да го поврземе со ова што е актуелно, загадениот воздух и како тој влие кај срце во болните? За жал, кардиоваскуларните заболувања се број еден сегде во светот. Ние не сме исклучен. И тенденцијата покажува дека Европа се обидува да направи стагнација во порастот, а за жал не успева. Американците тоа може да се пофалат, дори успеа нешто и да намалат во частотата на заболувањата во нашата земја. За жал, како што рековте, условите климатски, загадувањето допринесува да имаме се поголем притисок на службата, се поголем број на пациенти со кардиоваскуларни проблеми. И влушување на постоечките, да, за жал. Апсолутно. Така да. Темата ни е живот со пейсмейкер. За сето ова ќе зборуваме веднаш по првиот блок реклами. Останете со нас, почитувани гледачи, следете не докрај. Јавете се, поставете прашање за да добиете совет и препорака за проблемот кој што го имате. Со доктор Антонио Антовски, специјалист кардиолог, раководител на одделението за кардиологија во градската општа болница 8 септември, зборуваме за живот со пейсмейкер, односно на што треба да внимавате доколку имате вградено пейсмейкер. И на самиот почеток, да, што е пейсмейкер, доктор Антонио? И неговата функција. Уред, апаратче кое што има функција да ја коригира, поправа неправилниот ритам на срцето. Значи, срцето има еден водич кој што 24 часа испраќа импулси. Значи, тоа е пумпа која што не застанува, нонстоп е во функција. Тој водич испраќа импулси соодветно на потребите. Кога мируваме поспоро, кога се движиме побрзо. Е, сега имаме состојби каде што имаме болест на срцевиот водич. Кога не испраќа доволно брзо импулси, па имаме многу спора работа на срцето. Брадикардија, кое што го невозможува пациентот нормално да функционира, посебно во движење, во напор, кога не може да забрза работата на срцето. Имаме пейсмейкери кои што имаат функција да го тоа детектираат и да испратат соодветно број на импулси кои што одговара на активност. Имаме друга ситуација кај што имаме многу брза работа на срцето, ева ќе кажам, вообичаено е 60 до 80 удари во минута. До 100 удари велиме дека е нормална физиолошка фреквенција. При напор, кога работиме, се движиме, може да биде и 150, 160. Меѓутоа, имаме состојби каде што таа фреквенција е многу брза. 180, 200, повеќе од 200. Тоа се така наречени малигни тахикардии. Проблемот е што толку брзата работа на срцето оневозможува срцето да се наполни со крв за да може да ја испумпа. И тоа доведува до пад на притисокот и може да биде животно загрозувачки. Мозокот да не добива доволно крв, пациентот да изгуби свест и ако тоа трае, да заврши и со смртен исход. Во овој случај имаме пейсмейкери, дефибрилатори. Значи, тоа се песмекери кои што ја следат работата на срцето, регистрираат колкав број на импулси, испраќа водичот или некој друг дел од срцето, и ако препознаат дека имаме ваква состојба која што е опасна по животот, испраќаат краткотрајно еден импулс со голема енергија која што го блокира моментално пренесувањето на импулсите во срцето. Што би рекли информатичарите, прави еден ресет на системот, ја запира целата активност и тоа е само еден момент. Се чека
дали сега срцевиот водич ќе си ја преземе својата нормална функција. Тоа песмекерот го слима, го следи. Ако тоа е случај, он ќе мирува. А ако се повторува таа тахикардија, он повторно ќе испрати краткотрајно импулс, голема енергија, и тоа така додека не се воспостави нормална срцева работа. На тој начин се спасува животот на пациентот. Друг вид на пейсмейкер и уреди користиме кај пациентите со слабо срце, срцева слабост. Некај сите, некои од нив имаат многу продолжено пренесување на импулсот натре во срцевиот мускул, што доведува до некоординираност, неусогласеност на работата на левата и десната страна на срцето. На тој начин, ефикасноста на пумпата уште повеќе е намалена. И мислам покрај тоа што има срцева слабост. Тука поставуваме песмейкер за ресинхронизација, кој што го мери времето на пренесување на импулсот во левата и десната страна и бидејќи е многу долго, испраќа импулси во моментот кога тоа е најсоодветно. И на тој начин помага да се усогласи левата и десната страна и има пациенти кои што одлично реагираат каде што се поправа квалитетот на живот кај тие пациенти. Така, значи во зависност од симптомите и од состојбата се одбира каков пейсмейкер нели ќе се вгради. Типот на уредот е потребен. Да. Например, спората работа на срцето не мора да биде само заради болест на срцевиот водич. Може срцевиот водич да испраќа импулси соодветно на потребите, активноста, меѓутоа тие импулси да не се пренесуваат во спроводниот систем. Сликовито, импулсите се движат од водичот кој што се наоѓа во предкоморите, во коморите. Тоа може да се представи како еден мост преку кој импулсот се пренесува помеѓу двата дела на срцето. Е сега, ако имаме оштетување на мостот, во тој случај може да се случува дел од импулсите да поминат, а дел да не поминат. Ако имаме, например, дупки на мостот, тие импулси што ќе дојдат во дупката, ќе пропаднат во реката. И имаме друга ситуација, каде што имаме комплетно прекин, каде што мостот е паднат и не пренесува ни еден импулс. И сега, например, срцевиот водич регистрира дека ние сме активни, се движиме, испраќа поголем број на импулси, тие не поминуваат. Од другата страна на мостот, сега имаме можност да се нов водич да испраќа импулси на со далеку поспора фреквенција. Че тие водичи функционираат со фреквенција 40-30 и тие немаат способност да забрзаат. И често ни се случува пациентот вика во мирување немам проблем. Да појдам да се придвижам, не можам. Чувствувам замор, немам воздух. Тоа е така затоа што неговата фреквенција е цело време 30-40. Не може да забрза. Е сега, песмейкерот во овој случај има функција да ја снима активноста на водичот. Поставуваме две електроди во срцевите празнини. Едната е во предкомората, другата е во комората. Електродата во предкомората регистрира колку импулси испраќа синусниот водич, а другата електрода чека дали импулсот ќе стигне. И сега има зададено нормално физиолошко време. Ако за тоа време не стигне импулсот, он вели импулсот негдека има прекин, не може да дојде, и тогаш генераторот, односно песмекерот, ќе испрати импулс. На тој начин ја следи активноста на срцевиот водич, овозможува нормална работа на срцето и нормална функција. Значи, тие луѓе може буквално да функционираат нормално, без никакви проблеми. Така, затоа се вели дека денонојно го чува срцето и ја овозможува работата на срцето на милиони пациенти. Се извинувам, ни светот. Имаме гледач, се извинувам што ве прекинав, само да го слушнеме прашањето. Добро утро, повелете. Добро утро, Вилен. Добро утро. Поздрав до тебе и до доктор. Благодарам. Слушаме. Јас сум Рада Антовска од Куманово, на 70 возраст. На 70 годишна возраст. Живеам сама, имав проблеми со породицата што ми почина сите.
И сега имам проблем со желудникот, со килата. И имам наутро и навечер пијам влоксан. Имам аритми, таки харди, или како да ја кажам. Пулсот ми рипа до 115-120. Наутро кога ќе јадам нешто течно. Ама ми рекла, насовали навечер да пијам по четвртот блоксан. И ми се стабилизира пулсот. За 20 минути ќе се раздвижам и ќе ми се стабилизира. Ама ноќе имам проблем со желудникот. Ако малку, кога мирувам, не. Кога ќе се малку мрнам, ќе почне желудникот да ми рипа. Дали од скилата, дали од срцето. Така, доволно ли е, доктор Антонио? Да, да, ви благодариме за јавувањето. Доволно беше ова што ни го кажавте. Предпоставувам дека пациентката ја чувствува работата на срцето, таа е неправилна и брза, тоа што чувствува како рипање, не е желудникот, затоа што желудникот е орган кој што е мускул, се контрахира со храната, со движењето на храната, не е тоа поврзано со срцевата работа, така да ја чувствува работата на срцето, забрзана тоа чукање. Така. Одредени контроли, проверки, аз верувам дека се прават, нели, заради проблемот со желудникот ќе се види нешто и друго, дали е засегната. Во случајот ја мислам дека проблемот е неправилната работа на срцето и брзата работа на срцето, зашто пациентката пие лекови. Така, така, веќе ги прима. А што се подразбира под срцеви блокови? Како се манифестира тој срцен блок? Блокот е прекин во пренесувањето на импулсот, доведува до несоодветен број на импулси, односно несоодветен број на отчукување на срцето, што не може да ги задоволи потребите на организм. Може да се манифестира со слабост, малаксаност. Обично пациентот вели да одскоро не можам да си ги завршувам редовните обврски. Значи, обично тоа се случува нагло. Предходно имал добар ритам, добар пулс, функционирал нормално е, сега одеднаш бројот на импулсите е намален заради блокот во пренесувањето на импулсите и он не може веќе да функционира. Некојаш, за жал, првата манифестација може да биде и губиток на свест. Значи, ако таа срцева работа е толку спора да не може да обезбеди нормален дотор до мозокот, мозокот е многу осетлив орган. Значи, без дотор на кислород он не може да функционира повеќе од 2 минути прекин и веќе мозокот исклучува. Прави шатдаун како компјутерите и пациентите може да изгубат свест, да паднат, да се повредат и тоа да биде прва манифестација. Некогаш вртоглавицата, темнење пред очите, нестабилност, занесување е првиот сигнал кој што укажува дека има проблем во преносот на импулсите, односно дека пациентот има срцев блок. Така, и кога има начин, ваков начин на манифестирање, треба да се побара веднаш, така, лекарска помош? Треба да се направи преглед, одеднаш ли во подолг период, како некогаш манифестирање може да биде на симптоми? Минливо, транзиторно. Значи, сме имале ситуации да има период кога има проблем со пренесувањето на импулсите, па од некоја причина потоа се поправила состојбата, тоа е аналогија на мостот. Дали е мостот целосно паднат или е деломно паднат. Ако е деломно паднат, може да дојде до манифестации кои што после тоа може да се изгубат, меѓутоа тоа е најава дека имаме сериозен проблем. Значи, ако ќе се јави таква ситуација, треба подитно пациентот да му се имплантира песмейкер. Затоа што не знаеме кога мостот ќе падне целосно и не знаеме дали тогаш срцевата фреквенција ќе биде доволно брза за пациентот да стигне во болница. Пошто може и да не стигне до болница, за жал, ако таа срцева работа многу спора. А зборуваме за една интервенција која што е, да речам, речи си безболна, работиме со локална анестезија, правиме еден засек на кожата во пределно рамото, обично од левата страна. Тука под кожата го поставуваме песмейкерот, генераторот, тоа е батеријата. За да еден многу мал уред, така? Еве овакво може моментално на сликите да се видат. Значи, тоа е со
големина, ајде на една поголема метална пара, е малце подебел, значи под кожата може да се почувствува на допир. Тој генератор ние го поврзуваме со електроди. Тие електроди се како кабелчиња, дебли се 2-3 мм. За да ги внесеме во срцевите празнини, боцкаме вена. Вената обично под во близина на рамото и од тука ги внесуваме електродите во зависност од типот на песмейкерот, може да има една електрода, две или три електроди, во зависност што сакаме да постигнеме. Три електроди на пример ставаме кај срцевата синхронизација. Затоа што ни требаат левата и десната електрода да ја усогласат работата на левата и десната страна. Третата електрода ни треба да го следи срцевиот водич и да соодветно испреќа импулси. Постапка која што во зависност од уредот може да трае 1 час, имплантацијата 2 часа. Меѓутоа, пациентот е свесен, разговараме за цело време. Локална анестезија даваме, по потреба ја повторуваме и во принцип е една метода која што е безболна. Така да. И добро е кога вака ќе се објасни, бидејќи кога ќе ви рече лекарот треба да вградиме пейсмейкер, така? Не можеме и не го прифаќаме едноставно. Оперативен захват, тоа е една мала мини хирушка интервенција која што во принцип се завршува за релативно кратко време. Така да. И тој вграден пейсмейкер веќе ја преземе и ја врши функцијата на оној природниот кој што предходно така ја обезбедува синхронизацијата на срцето. Да, следи работата на срцевиот водич, срцевиот пейсмейкер природен. И ако има проблеми, онда ја преземе, односно да ја на некој начин контролира неговата работа. А ако има некои ненормалности во ритамот, он ги препознава. Значи тоа е уред кој што снима 24 сати. Векот на батеријата на генераторот е во просек 10 години. Значи, тоа е толку софистициран уред, во толку мало место, сместено и електроника, и батерија. Кога ќе помине векот на батеријата, ние ја заменуваме батеријата. Ама значи, и не целиот уред кој што е вграден и ставен туку батеријата, значи, електродите остануваат на позиција како што се, ја заменуваме батеријата што се наоѓа под кожата. Така да, замената е уште поедноставна и полесна процедура. Така да. Имаме повторно гледач на линија. Добро утро и за вас. Повелете. Јас сум Брада од Куманово. Не можев да се докажам докторот да го прашам. Еве едно 5-6 пати ми се дешава навечер кој ќе испијам блоксан. Мене пулсот ми паѓа на 50-51. И на савалет добивам како тахикардија и желудникот ме диза од креветот. Еве, така, а дали правите редовни контроли врз основа на оваа терапија која што ви е препишана и си ја примате? Така, нели кај вашиот лекар кај кој што одите? Имам контрола до 75, 6, 6 и нешто. Ке ми се нормализира, ама сега неколку пати до 50 ми доаѓа. И се плашам, бидејќи сум имала во фамилија вратучетка со пейсмейкер, па се плашам нешто, не дај Боже, и на мене да ми се деси, а сама сум. Така. А ви кажа ли докторите, дали срцето работи неправилно? Дали имате аритмија? Аритмија имам. Така. Мама, не вака, господи, значи таа аритмија што ја имате, на моменти срцето работи побрзо, на моменти поспоро. Целта ама е јас нали... имам кила на желудникот. Ама килата на желудникот, господи, не е проблем за срцевата работа. Може кога ќе јадете, ако поголема количина храна внесувате, и дебела, ако килата се наоѓа во градниот кош, над диафрагмата, да, може да врши притисок на срцето и може да влие. Во тој случај се препорачува да внесувате помали оброци, почесто во текот на денот, после јадење, да не легнувате одма, него малце да причекате да се спушти храната. Према тоа не треба да се плашите. 50 удари во минута е сосема доволно за да протокот на крв во на крвта во органите да биде нормална. Е сега, ако е поспоро, тогаш може да прави проблем. За тоа да се провери се поставува холтер 24 часа, ја снима работата на срцето.
и тогаш имаме сознание. Вие немате симптоми што би зборувале дека имате спора работа на срцето. Тоа што чувствувате подигање, чукање, килата не е таа што чука, срцето е тоа што чука, тоа е вие што го чувствувате. Срцето се вознемирува. Така, да, ви благодариме и за јавувањето, упорна бивте, успеавте и вторпат да добиете линија. Да, само да им оставиме простори на следните гледачи за да можат да прашаат, а во исто време, нели, за да ги објасниме и сите работи кои што ние треба овде во емисијата да ги зборуваме. А доктор Антонио, откако ќе се вгради пејсмейкерот, потребен ли е период на опоравување? На што да внимаваат? Веројатно тоа се дилеми и прашања кои што и самите пациенти нели веќе и по интервенцијата прашуваат или пак так, и вие како лекари ги упатувате до нив. Тоа да го објасниме, затоа што е многу важно. Електродите се активно се прицврстуваат на срцевиот мускул. Меѓутоа тоа се во прашање, значи милиметар два. Потребен е еден период од 10 дена за да се создаде организмот околу врвот на електродата ткиво со кое што електродата ја зацврстува. После тој период е потешко електродата да се измести. Затоа препорачуваме првите 2 недели пациентот да не практикува поголем физички напор со користење на раката. Че пациентот може да се движи, да пешачи. Меѓутоа, раката, дали левата или десната, каде што имплантиран уредот, се препорачува да не ја оптеретува со дигање на поголем товар, со активност која што бара истегање на раката над главата. Ние се смееме, не смеат да пружаат завеси. Затоа што во тој период, додека раната добро заздрави и додека електродите добро се зацврстат, постои можност да се дојде до изместување на електродата. Ако бориме за поголеми физички напори, например за спорт, обично се препорачува да поминат 3 до 4 недели. Значи, да се остави период, сето тоа, да добро се санира, заздрави. После тоа може било кој физичка активност пациентот да практикува. Е, сега, ако сака некои екстремни спортови, се препорачува да не се спортува кај што има можност од повреда на градниот кош, например, каратето, боксот, каде што директниот удар на генераторот, тој е поставен под кожата. Може да доведе до некоја повреда, изместување, кај луѓе кои што се толку физички активни, што не сака да се откажат ни од тие спортови, генераторот го поставуваме под мускулот. Значи да биде под лабоко, под кивото, да биде заштитен и од надворешни, да речем, директни влијанија. Инаку пациентите со пейсмейкер се апсолутно способни за физичка активност. Сведоци сме имале ситуации спортисти на терен, фудбалери во претходните години да паднат, да краткотрајно изгубат свест. Имавме ситуација каде што фудбалер професионален беше дефибрилиран на самиот терен. После тоа му беше вграден дефибрилатор и вратен во повторна физичка активност, спорт. Значи, апсолутно нормален живот. Е, сега, за екстремни спортови и активности треба да се консултира со докторот за да биде соодветно советува. Да, да се внимава во одредени ситуации, така. Да. Имаме повторно гледачи на линија. Добро утро, повелете. Добро утро. Ве слушаме. Јас прво се јавувам да ве поздравам и докторот и вас. Ви благодариме. И да му се многу захвалим на мојот доктор Антерси, што е био упоран повише од било кој да уградим пејсмейкер. А предходни денови, кога бех на тај преглед у 8 септември, он ми кажа, немој вели сега да се грижиш за твоја кила која треба да ја оперираш, дадни виши акцент на срцето. Меѓутим, ја сам био упорен и на крај он, па шта да ти радим? А ја имал сам тогаш 73 години. И ја одлазим на операција,
Međutim, doktorot kaže da to impulsi su pali čukanje na 35. minuti, nije htio da izvrši operaciju i ponovno je vratio kardiologiju dva dana. Da stojim tamo da je animacija. Tamo je doktor Antevski. Така се направи интервенцијата, така, само и, за да скратиме малку, ќе ме замолам, нели, за да можеме и другите гледачи. Значи, послушал сам, био упорен, после два дана бех у клиника, оперирах, уградил сам пейсмейкер и сега иде та месец, идем на промена на пейсмейкер. Све ми е јасно, врската пейка, само сакам да му се заблагодарам. Ете така, ви благодариме и ние вам за јавувањето, убавите зборови упатени до вас, докторе. Само да го слушнеме и следното прашање на гледачот. Добро утро, повелете. Добро утро, на линија сте? Ало. Да, ве слушаме. Повелете. Добро утро, Биле. Добро утро. Голем поздрав до докторот. Све што ме интересираше, докторот убаво објасни. Сакам да го поздравим много, да му честитам нова година, да биде среќен, да не лечи. Значи, стварно прекрасно. Ало, благодарам. Све што кажа, све ми, много убаво кажа и ме интересира, нема да га замарам, само да му честитам нова година и да ни жив и здрав и Господа не га чува. Е, добро, ви благодариме. Благодарам, благодарам. Така, двајцата гледачи, ете, сака едноставно само да ве поздравам. Значи, господинот баш кажа карактеристична ситуација, требало да биде опериран од кила. Операцијата не можела да се направи затоа што срцето многу споро работело. И затоа бил вратен од операција, предходно да имплантираме пейсмейкер, за да може безбедно да се после направи операцијата на килата. Така, ама кога добро и убаво ќе им се објасни, така некогаш и пациентите знаеки дека не се во добра состојба, ама не дека одбиваат, туку не прифаќаат лесно. Видете, сепак зборуваме за интервенција, посебно кога некој ќе доби информација дека во срцето се поставува електрода, одма се јавува прашањето како електродата ќе стигне до таму, дали тоа ќе го повреди срцето, дали ќе има болка и сето тоа. Значи, крвните садови се буквално патишта низ организмот, артериите и вените. Преку артериите крвта се стиснува до секоја клетка, до секој дел на телото. А преку вените се враќа назад. Ние ги користиме тие природни патишта, автопатишта, за да внесеме, во случајов еве електрода, во срцевата празнина, крвните садови немаат рецептори за болка. Тоа треба да знаат гледачите. Затоа секоја манипулација во крвните садови е безболна. Ние можеме буквално да интервенираме без да предизвикаме никакво чувство на болка. Така, да. Ке погледнеме, доктор Антонио, уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот, иако веќе сме кон крајот, ама барем главните и основните работи за поблиску да им ја доближиме сликата на гледачите, што значи да потреба да се вгради пейсмейкер и што значи живот со пейсмейкер. Во поглед на функционирањето секојдневно, во поглед на одредени ограничувања, бројни се прашањата, дали може да се вози со доколку имате вграден пейсмейкер, дали може да се плива, какви активности во текот на денот, дали уредите во домот и на работното место електричните уреди може да влијаат на работата на пейсмейкерот. Апсолутно е безбедно, значи возење нема никаква контраиндикација. Јас мислам дека и пилот може да пилотира со авион со пейсмейкер, затоа што со пейсмейкерот е сега се под контрола. Значи имаме двојна контрола срцевиот водич и имаме уште еден водич кој што тоа го надгледува. Да. Во однос на уредите во домакинството, безбедно е. Значи за да бидам добро разбран, пейсмейкерот е електроника. Проблем може да му направи јако магнетно поле. А што е јако магнетно поле? Ако влезе во една трафостаница, например, кај шо високиот напон на струја создава магнетно поле, што може да се случи? Може да ја ресетира функцијата на уредот. Значи да не се плашат, пейсмейкерот нема да престане да работи. Меѓутоа, ќе го репрограмира на основна, базична функција, како што е од фабрика дојден. А тоа е 60 удари во минута, без да препознава импулси, без да регистрира. Значи, тоа му е витално да одржи, да го одржи пациентот во живот.
Така да, ако дојде во таква ситуација, пациентот се што треба е да се јави на доктор, за да писмекерот се репрограмира. Во последните десетина години, новите уреди се така направени да е безбедно со писмекер да се влезе и во магнетна резонанца, да се направи снимање, во магнет, има, да, така, да, компјутер, например, да се направи. Има заштита на писмекерот од такви влијанија. И ќе се повторам, било каков проблем да има, се што треба е само да се репрограмира писмекерот. Да, однос на пливањето, апсолутно водата не е проблем. Писмекерот е вграден, раната е зарасната, така да водата не е таа што може да направи проблем на функцијата на писмекерот. Е сега, пошто се наоѓа под кожата, најчесто, може, например, излагање на голема топлина, кога се сончаме, пациентот ќе почувствува ако се загрева писмекерот. Затоа што кога нас ни е непријатно топло, кога кожата гори, тоа може да се пренесува на уредот, тоа е под кожата. Така да се препорачува да се води сметка, да не се изложува еве на екстремни влијанија сончеви. Да, значи, да. Мислам, не дека писмекерот ќе престане да работи, меѓутоа не е добро за телото, не е добро за организмот. Да. Тоа е таков материјал што е инертен, материјали толку софистицирани, кои што не иритираат кожата, ткивото, исто и генераторот, исто и електродите. Често се прашува дали електродата, пошто се наоѓа во крвниот сад, може да направи проблем. Не, значи не влијае на создавање на згручувања, тромбози. Материјалот е така инертен да нема интерреакција со крвните клетки. Потребни ли се периодични контроли, односно на колку време, за да се види и состојбата со електродите и состојбата со батеријата на уредот? Правиме контроли во зависност од типот на уредот. Може да биде на 6 месеци, на година, дена. Во принцип, контролираме, на контролата контролираме колку е уште векот на батеријата. Контролираме дали умеѓу време може се создава нова состојба здравствена кај пациентот, што бара, например, репрограмирање. Писмекерот да работи во некој друг режим, во друг програм, кој што ќе биде сега уште по-добар, по-соодветен за пациентот. Затоа ни се потребни тие контроли. И секогаш кажуваме на пациентите, они се грижат за векот на батеријата, да не одеднаш се потроши, па да остане без функција писмекерот. Кога ќе дојдеме во период од 6 месеци, век на батеријата, ние батеријата ја менуваме. Значи, не чекаме батеријата да се исключи. Да. И затоа велам контролите се на 6 месеци, да, за да бидеме свесни за тоа. Така, да. Кога ќе дојдеме во период веќе и од година дена, веќе контролите ги правиме почесто. Така, да. Доктор Антонио, на самиот крај на емисијата, ваша препорака до сите наши гледачи, вака конкретно оваа година која што изминува, да се вратиме на почетокот, кардиоваскуларното здравје, за жал, во светот не е на потребното ниво. Иако се трудиме како медицински работници да помогнеме, очигледно лошите животни навики, лошиот квалитет на воздухот, на храната, доведува да имаме постојано континуиран пораст на кардиоваскуларните заболувања. Европа се труди, развиените земји, да постигнат стагнација, да не расте тоа и делумно некои се успешни. Меѓутоа, треба да се трудиме, да зборуваме и еве ќе пратам апел, секогаш кажувам, не доволно имаме физичка активност. Физичката активност е здравје. За жал немаме, како што спомнавме во разговорот, постарите луѓе имаат подобри животни навики од нашите млади генерации, каде што е уште полоша ситуација. Така. А во младоста треба да работиме за да имаме добро здравје понатаму во живота. Така. Ви посакувам се најубаво во годината што следува, ќе имаме и понатаму заедничка успешна соработка. Ви благодарам. Останете во добро здравје и нека има се поуспешни приказни, така, кога станува збор за проблемите со здравјето, ама на крај да го добиеме заеднички бенефитот и позитивниот резултат. Ви благодарам. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24.